случайно се появи пред мене. Остави насмевка трайна, остави любовни траги. За нас, музичкото првенче на младата Ања Мицевска од Битола е вистинска отдаденост на младешката енергија и креативност. На само 13 години, Ања со зрелост и професионализам го истражува светот на музиката, давајќи ни прекрасна урбана приказна за првата љубов, првиот занес и тие сладки копнежи кои се присутни во периодот на тинејџерските години. Чувствата кои го следат зачекорувањето во светот на возрастните во нежен стил се пренесени во текстот напишан од Ирена Мирчевска-Љац и Јулија Мицевска. Нивните зборови совршено ги доловуваат емоциите и предизвиците при преминат од детството кон возрастноста. И повторно го наоѓам патот кој води кон тебе. И повторно само јас таму се пронаоѓам себе. Музиката е компонирана од Горан Мицевски Кус, динамичен прогресив хаус кој веднаш го освојува слушателот со својата заразна мелодија и ритм. Оваа песна ветува да остане запаметена уште при првото слушање. Ања заедно со талентираниот тим од Анастасија Центар од Битола, кој работеше на овој проект, создаде и видеозапис за песната За нас. Стефанија Милевска-Вранич стои зад кореографијата, сценариото, режијата, додавајќи дополнителна длабочина на визуелна привлечност на приказната. Незината работа со Ања за видеозаписот за нас е само уште еден пример за незината непоколеблива посветеност кон развојот на младите таленти. Во видеозаписот покрај Ања учествува и танчерска група од Анастасија Центар. Особено внимание заслужува и костимографијата дело на Анастасија Зулевска. Владич Бошковски беше задолжен за снимањето и монтажата на видеозаписот и донесе професионализам и уметничка прецизност во завршниот продукт. Ања ја имаше својата промоција на песната «За нас» на 27 декември. За крај, уште еден мал дел од песната на младата Ања.